Ова е една љубовна романса за двајца млади кои што многу се сакаат. Смејаки ти стално се смееше. Што ти стана, што се растажи? Не може случајно налево да ми се престрои. Држи десно, биди среќна ти. Депресијето, немој да си депресијето. Не се плаши, моја мила, ќе видат они што е сила. Депресијето, зашто си ми депресијето? Можат само да ни се фатат, нашите пак ќе се вратат. Дека се договараме каква изјава ќе дадеме во интерес на државата, не нешто да скриеме ние или нешто тајно да работиме. Гледаме нешто, за тоа сме платени, да направиме нешто што ќе ни зајакне нашите позиции. Единствено, тука имам очекувања дека ќе имам човек со кој што нема да си Сите ќе ве редам полека, полека, идете во затвор, еден по еден, од прв до последен. Депресијето, немој да си депресијето. Не се плаши, моја мила, ќе ги симнеме брзо на сила. Депресијето, зашто си ми депресијето? Можат само да ни се фатат, нашите пак ќе се вратат. Депресијето. Ние не сме овде Ете, тоа беше оваа извонредна песна со оваа љубовна романса за двајца млади, а како ќе заврши оваа приказна, треба да се понесе одговорност за тоа. Треба јасно да се каже. Ова сме спремни да го направиме. Не да се криете зад премиерот. Премиерот исто така не знае што да направи. Треба да ви каже тој дека нема став за тоа, да не ве лаже и да не се игра со вас како маска, како восочна фигура во целата приказна. Загледани во што? Чуш. Па, чуш. Загледани во што? Па, чуш. Клети странци су нас разделили. Чуш. Алјо. Чуш. А Иванов, овој нивниов недолетен кандидат, уште ги симиња доле 10%. Еве, го употребивте зборот недоветен. Интересира зошто недоветен. Па добро, Јанко, ти шо мислиш? Hello, Zoki, како си? Да ти кажем, фали ме. Да седнеме да смениме. Ти го гледаш сега, човекот е избутан во целава работа, ни крив ни должен. Поради желбата на неговиот шеф да биде и претседател, и премиер, и министер, и све. И сега он треба да ја исполни улогата на марионета и на празно место кое што се Погледни го проблемот. Проблемот е духовни разговори. Да се кршиме на раце и да призиваме. Сега гледај, прво претседателот на Франција му дале празен лист хартија, му рекле: „Вие, Џеле, земи фломастер и боја, цртај овде на оваа маса и не се мешај вамо кај што работиме озбилни луѓе, држава ја прават.“ Тоа му направиле со програмата. И сега ти како да го третираш тоа? Тоа се однесува, ќе биде утре претседател на држава, ние сме имале лидери, кои се расправаме со Грци, со, не знам, со кого, со Бугари. Се не можеш ти човек кој не знае, нема никакво искуство, не знае да збори. Бугарите викаат кибритлија, на трета реченица се пали. И се изгубува, готово, ни муабет, ништо. Гледам у студио дали има скриена камера, да го зафркаа човеков, кој ќе почнеме полемика. Се запалува. Па, Јас, на пример, не го знаев него дека е таков. Јас го донесов на факултет, да некој рече, порано се знаеме. Не знаев дека е, кој ќе го ставиш на светло на ден, човек го гледаш, кој ќе го дувне ветер на јавност, гледаш дали може да издржи, дали е материјал што може да издржи, не знае. Он почнува да збори за обединување, за обединување. Ние се обединуваме само за победа на Македонија. Он не може тоа да го направи, он прифатил да биде марионета. Воштана фигура, една од тие фигури што ги прави. Соба да требит. Воштана фигура, една од тие Соба, море, рум. Потоа. Тоа е понижување кон сите нас. Цело ти? Воштана фигура, една од тие фигурите што ги прават во музеј се. Срамота е тоа. И тој, а и Данаилов тврдат дека Ѓорѓе Иванов ќе биде само фигура. Дека е, не знам, пластичен, пластелин, ова хартија бела, не знам што и така. Но ја немам таков впечаток, ја имам Ја воопшто немам таков многу впечаток. Високо мислење имам за Познавајќи го човекот, да. И мислам дека кај тој човек има доста капацитет. Срамота е тоа. Сериозна личност, стабилен, чесен човек кој што си ја сака државата. Па, И сега ти како да го третираш тоа? Тоа се однесува, ќе биде утре претседател на држава, ние сме имале лидери, утре се расправаме со Грци, со, не знам, со кого, со Бугари. Сега немаш ти човек кој не знае, нема никакво искуство, не знае да збори. Срамота е тоа. Они виделе дека сгрешиле со него, виделе дека тој проблем прави, им руши рейтинг уште 10 од нивниот доле. И сега како да го протуркаат со количка до избори, како овие 4 дена да не го видиме, да го замрзнат и да го одмрзнат. На 23-ти. Бе, не може, срамота е према демократијата наша тоа. Ќе си го изложиш човекот. Ама се ајкули ќе го раздрпале. Ќе го раздрпаат ако ја заслужува тоа да го направат. Пошто тој треба да биде, да се носи, да врши функција претседател. Не можеш ти така своите граѓани да ги понижуваш. И се објасни ми како. А виете, Срамота е тоа.